Морам да кажам дека состојбата со дивите депонии е загрижувачка. Речиси во секое населено место има по неколку диви депонии и доколку во наредниот период не преземеме одредени мерки, можам да кажам дека за неколку години на нас како општина ни се заканува на некој начин еколошка катастрофа. Токму затоа интензивно работиме секојдневно на расчистување на дивите депонии, меѓутоа паралелно со тоа организираме и други форми на акции, едукација, се со цел да имаме што помала количина на депониран отпад. Во таа насока донесовме одлука и веќе од понеделник започнуваме со реализација на пролетна еколошка акција. Станува збор за акција во која што ќе имаме за цел да ја подигнеме најпрво свеста кај граѓаните за важноста и потребата од селекција на отпад, рационално однесување на отпадот, а исто така и ќе работиме на подигнување на степенот на квалитетот на услуги во делот на собирање на отпадот. Пролетна еколошка акција опфаќа, започнува во понеделник и таа ќе опфати една важна активност, а тоа е дека ќе бидат посетени сите населени места и ќе бидат дистрибуирани овошни садници во замена за пет пластика. Апелирам до граѓаните да се вклучат сите, да ги соберат пластичните материјали, пластични шишиња во домот и од понеделник ќе помине специјално возило кое што ќе врши замена на овошни садници за пластика, која понатаму ќе биде дистрибуирана на местата за откуп на отпад, пластичен отпад. Меѓутоа, оваа акција нема да остане само на тоа. Станува збор за една поширока и посеопфатна акција, која што ќе се реализира еден подолг период. Веќе на 27-ми во недела ќе биде организирана акција за собирање на пластични шишиња и собирање на отпад на неколку локации во општина Босилово, браната во Иловица, манастирот на Хамзели, а исто така ќе биде организирана и акција за пошумување на јавни површини. Понатаму самата акција ќе опфати и дистрибуција на садови за собирање на отпад, пластика и стакло, со цел да се започнеме со еден примарен процес на селекција. Покрај чистењето на депониите, исто така ќе бидат вклучени и акции за рекултивизација на депонии, кои што ќе бидат засадени со дрвја. Морам да кажам дека акцијата е многу важна, во смисол на тоа да конечно се сврти вниманието на јавноста кон потребата од одговорно однесување од сите.